Со договорот од Преспа треба да се реши 2,5-деценискиот ирационален спор и конечно двете земји да почнат да функционираат како вистински соседи, вели градоначалникот на Гевгелија Сашо Поцков. Бенефитите според него треба да се и краткорочни и долгорочни. Зголемен е бројот на гости, сите едвам чекаат да се реше, никој не пројуцира како ќе се реше. Викаат да се реше бидејќи знаеме дека ние сме врзани едни со други да живееме. Постата е зголемена, локалната економија на Гевгеличани зависи од купуваната мак на грците, тоа е факт. Се што е услуга се купува тука, дали стоматолошки услуги, дали храна, дали храна по продавница, дали храна по ресторани, дали од најмали работи берберии, фризери, одење на пазар, се е тоа најмалку 6 до 75 го прават грчките граѓани. Ако не се тие, тоа се чувствува. Јас пак ќе кажам, што спомнал и порано, и имавме ние видлив пример. 2017 беше блокирана границата од грчката страна ради мерки кои ги донесе владата на Ципрас и беа незадоволни нивните земјоделци. Ја блокира границата и до мене Богородица. Не работеше 15 дена. Знаете што вика нашите трговци и угостители? Ако ова потрошите 3 дена, тоа ќе биде крах. Таа е реалноста. Тука нема политика, таа е видливоста и сакам да кажам дека на крајот сето тоа да го аргументирам, земете ги податоците од излезността на референдум, ќе видите Гевгелија меѓу првите три општини во Македонија кај што има излезност на референдум. Поцко вели дека овој чекор е неминовен, особено ако се има предвид фактот на големиот број мешани бракови и децата кои имаат свои блиски од двете страни на границата. Трето што има испроплетено пријателски и фамилиарни врски. Доаѓа новинари од верци од национална телевизија кога беше жижи на ова прашање, во текот имав интервју. И стално го кажам овој податок и го кажам и сега. Во Гевгелија имате 100 девојчиња омажени во Грција. Ти има деца. И сега тие деца имаат баба и дедо и во Грција, баба и дедо и во Македонија. И са, која е перспективата, која е иднината што цело време ја потенцирам во моето настапување на денешната емисија? Што вреди да збориме за историја, чие било, која е било за пред 5000 години, или да збориме за сегашноста и за иднината на тие деца кои факт се дека постојат? Договорот од Преспа стапи на сила по ратификацијата во грчкиот парламент. Државата од пред два дена по пристигнувањето на официјалната нота од Атина почна да го употребува новото уставно име – Република Северна Македонија, а вчера се поставија и првите табли на јужната граница.